Огревните дрва рушат ценовни рекорди. Цената на буката и на дабот се зголемува речиси на дневно ниво. Ако до вчера или до пред некој ден била 4100 денари за метар просторен, денеска веќе е 4200 денари. Граѓаните велат: добро е што уште е лето. Кога ќе дојде првото заладување во септември и октомври, ќе настане невиден хаос и околу снабдувањето и со цените. Практично хаотичната состојба веќе ја најави раскинувањето на договорите за снабдување со огревно дрво на 750 пензионери. Покрај тоа, во училиштата и другите институции, каде се уплаќани средства на рати и тоа во кеш за набавка на огревно дрво, испораката сѐ уште не започнала и не се знае дали и кога ќе започне. Проблемот го усложнува и постојаното поскапување на пелетите и брикетите, како и на електричната енергија. Вреќичка пелети од 15 килограми веќе се продава по 320 до 350 денари, што е речиси двојно повеќе од лани. Освен тоа, намалена е понудувачката, бидејќи производителите и трговците најверојатно чуваат залихи во очекување на додатно поскапување. Дека ѓаволот ја однел шегата, потврдуваат информациите кои доаѓаат од други земји, каде тамошните власти веќе најавуваат или применуваат мерки на штедење на енергенсите на секој начин. Како стојат работите, летно време ќе се штеди на ладење, зимно на греење, со фиксно ограничување на температурите.